لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. برنسوا شيخ سليمان الأمش. Една година се упати на хадж и посета на турбето на Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи ва саллем со група муслимани. Бев се наоѓал во Кабе, во Бејтуллах. Обавувајки тавав, забележав човек кој се фати на црното платно од Кабе, клекнат на колена, со жесток плач молеше за опрост. Во себе си реков, што ли сторил овој човек, што сега толку многу се кае? Го продолжив мојот тавав, обиколувајќи го Кабата. Во секое мое обиколување, ги слушав неговите зборови. Аллаху мој! О, господару мој! Опрости! Опрости, иако знам дека нема никогаш да ми опростиш. Го завршив мојот тавав и се упатив кон овој грешен човек. Го фатив за рамото. Се заврте кон мене и ме праша. Кој си ти, о Аллахов робе? Јас сум шејх Сулейман ел Емеш. Фала му на Аллах, јас одамна барам човек како тебе. А што ти е? Што те мачи? Ах, учителу, што ли не ми е? Мене Аллах тешко да ми прости. Не, брате, не вели така. Ти се наоѓаш на величествено и свето место. Не слушнали дека Аллах Джеллешануху све опростува, освен идолопоклонство, ширк? Знам, учителу, но ако го слушнеш моето доживување, и ти ќе кажеш дека нема опрост за мојот сторен греф. Кажи, јас тебе те слушам. Јас сум еден од 70-те борци кои учествуваа во убиството на имам Хусейн, синот на Хазрети Али и внучето на Мухаммед алейхиссалам. Откако го соборивме имам Хусейн, го земавме неговото тело, во кое имаше повеќе од 70 стрели навлезени во неговото мубарек тело. Потоа еден од војниците се симна од својот конј, безмилосно ја извлече својата сабја и му ја отсече главата од неговите рамена. Потоа ја стави в торба и тргнавме на пат кај тогашниот муслимански владар Језид, нека ја Аллаховото проклетство над него, кој беше нарачател на ова крвопролевање само за да биде на власт на тогашната исламска држава. Стасавме кај неговиот дворец и му ја дадовме радосната вест за погубувањето на внучето на Мухаммед алейхиссалам. Тој нареди главата на имам Хусейн да ја ставиме на златен послужавник и да ја сместиме во една одаја. Така и сторивме. Ноќта се случи нешто многу чудно. Жената на владарот Језид се пробуди од сон и виде сноп од светлина
која ја осветли сета просторија па до небото. Таа силно се преплаши. А во меѓувреме се разбуди и Језид. А таа рече: «Стани! Јас гледам чудо!» А Језид, побледен, сиот преплашен, тешко изговори: «Ќути, ќути, жено, и јас го гледам тоа што ти го гледаш!» Па Језид нареди главата да се извади надвор, а ние да ја чуваме во шатори. И така беше сторено. Што ли му текна на владарот? Ја изнесе главата од одајата во која ја смести. Не знам, може би совеста не го остава на мир да заспи. Не знам за него, ама јас едно знам. Ноќта е долга. Да легнем и да заспиеме, никој одсечена глава не краде. Добро велиш, тој натре спие, а ние ќе чуваме. Во право си, да заспиеме малку. Беше поминала една третина од ноќта. Јас се пробудив. И што да видам? На небото се појави еден облак. Од него се слушаше пафтање на крилја. Тоа беа мелеци. Тоа беа мелеци. Аллахови мелеци. Од облакот се симна еден мелек во дженетска облека. А на рацете носеше килим кој го постели на земја. Потоа почна да довикува: «Симни се! Симни се, о, татко на човештвото! Симни се, о, Адеме! Нека е Аллаховата милост над тебе!» Се симна еден убав старец, прииде до отсечената глава на имам Хусейн и рече: «Еселам алейкум, ей Аллахов заштитнику! Еселам алейкум, о потомче на последниот пратеник! Живееше како селекник, а умре како прогонител. Жеден умре. Жетта трмачеше, се додека возвишениот Аллах не те придружи со нас. Аллах тебе ти се смилува, а нас се смилува на твојот убиец. Тешко на твојот убиец, на идниот свет. Тешко за него во разгорениот джехеннем.» Потоа се тргна и седна на килимот. Потоа гласникот викна: «Симни се! Симни се, о Аллахов пејгамберу! Симни се, о Нух! Нека е Аллаховата милост над тебе!» Се симна еден убав човек, жолт во лицето, облечен во дженетска облека, прииде до отсечената глава на имам Хусейн и рече: «Еселаму алейкум, Аллахов заштитнику! Еселаму алейкум, о потомче на добрите луѓе! Живееше како срекник, а умре како прогонител. Жеден умре. Жетта те мачеше, се додека возвишениот Аллах не те приближи со нас. Аллах тебе ти се смилува, а не се смилува на твојот убиец. Тешко на твојот убиец на идниот свет. Тешко за него во разгорениот джехеннем.» Потоа и тој се тргна и седна на килимот. А гласникот викна: «Симни се!
Симни се, о Аллахов пейгамберу! Симни се, о Ибрахим! Нека е Аллаховата милост над тебе! Се симна еден убав човек со среден раст, бел во лицето, облечен во дженнетска облека. Прииде до отсечената глава на имам Хусейн и го рече истото, како и предходните пейгамбери. Потоа и тој се тргна и седна на килимот. А гласникот викна: Симни се! Симни се, о Аллахов пратенику! Симни се, о Муса! Нека е Аллаховата милост над тебе! Се симна еден убав човек, со кадрава коса, облечен во дженнетска облека. Прииде до отсечената глава на имам Хусейн и го рече истото, што го рекоа и пејгамберите пред него. Се тргна и седна на едно место врз килимот. А гласникот викна: Симни се! Симни се, о Аллахов гласнику! Симни се, о Иса, син Мерјемин! Нека е Аллаховата милост над тебе! Се симна еден убав човек, малку црвен на лицето, облечен во дженнетска облека. Прииде до отсечената глава на имам Хусейн и го рече истото, што го рекоа предходните пејгамбери. И тој се тргна на страна, дојде до едно место и седна врз килимот. А по него гласникот пак викна: Симни се! Симни се, о Аллахов пратенику! Симни се, о саканик Божји! Симни се ти, кој се печат на пратеништвото! Симни се, кој власта ти е на рамото! Симни се ти, кој поради твојата љубов се создаде светот! Симни се, о Мухаммеде! Симни се, Аллахов пратениче! Нека е Аллаховата милост, селам и салават над тебе! Најпрви се слушна езан, а потоа се симна пратеникот на милоста. Поубаво створение не видов. Поличен човек не се роди, а ниту пак некоја мајка ќе го роди. Лицето му светеше како полна месечина. Долга таласеста коса, долга и црна брада. Бел во кожата, забите му беа како бисери. До него се симна и Хазрети Фатима, неговата керка, а мајка на имам Хусейн. А до нејзе стоеше поголемиот брат на имам Хусейн, стоеше имам Хасан. Пратеникот алейхи салату веселам ја зеде главата, ја подигна, ја приближи кон своите гради и заплака. Потоа ја подаде главата на Хазрети Фатима. И таа ја приближи главата на своите гради и болно заплака. Така што со своето плачење ги расплака сите пејгамбери, мелеци, небеса и земја. По ова стана на нозе Хазрети Адем алейхиссалам.
приближувајки се, рече: Есалам алейкум, последен Аллахов гласнику. Аллах ја зголеми наградата твоја со шехидлук на твојот внук Имам Хусейн. Потоа стана и сите Аллахови пратеници истото да го кажат. А Мухаммед алейхи салату ве селам рече: О Аллахови пејгамбери, ве повикувам за сведоци, а Аллах джеллешануху е најголемиот сведок против оние од мојот умет кои го сториле овој злочин и овој крвав настан. По ова Имам Хасан дофрли: Дедо, Аллахов пратенику, овие луѓе ја одсекоа главата на мојот брат и ја доведоа до овде, а ете сега ја чуваат. Зарем така ќе им се остави? Тогаш Аллаховиот пратеник побара од Аллах джеллешануху да испрати мелеци кои ќе ги погубат 70 мина војници. Така и се случи. Се спуштија мелеци со сабји в рака и жестоко нападна и замавна кон нас. Некој наспиење, некој полуразбуден, а некој од нас мислеа дека тие се душманска војска, па се бореа, се додека мелеците не срамнија со земја. Кога дојде редот до мене, мелеците мене да ме убијат. Јас заплакав и викнав: Им даат ја Ресул Аллах! Помогни Мухаммеде! Помогни Аллахов пратениче! Тогаш пратеникот на милоста, салаллаху алейхи ве селем, им рече на мелеците: Застанете! А тој ме праша: И ти ли си еден од овие војници? А јас, засрамен и расплачен, реков: Да, и јас учествував со нив. На ова тој ме удри по рамото, а со рака ме повлече по лицето и ми рече: Нема Аллах да ти опрости. Нема Аллах да ти опрости за овој греф. Коските твои ке горат во джехеннем. Ете, брате, ел емеш. Мојата мака и мојот сторен греф беше ова. Човеку, грешнику, стварно ти си оставен во Аллаховите раце. Аллах знае најдобро што да направи со тебе. Бегај од мене подалеку. Преку тебе да не ме опфати казна Аллахова и мене.